zgodbeno na Doblaci. So Marija Gjegoska. Specijalni gosti. Meto Jovanovski, akter, narator na nosečkite dejstvija. I Maja Pavlovska, akter, solo pejač, muzičar, narator. So zadovoljstvo vi go prezentirame današnja to meni. Pileško Marengo. Tema Napoleon i Josefina. Не те сакам повече. Те презирам, ти си ужасна, много лигава, глупава, много, много бледа. Въобще не ми пишуваш, не го сакаш твоят мъж. Знаеш колко задоволство ми причинува твоите писма, а не ме удостои да напишеш нито 6 реда най-абсурдни чкартаници. Се надевам дека наскоро ќе те гушнам и цврсто ќе те обсипам со милион топли бакнежи. Бонапарта. Ако не ја придобиете жената што ја сакате со љубовно писмо, пробајте со плюс букет цвеќе. Била Мае, Гифт Шоп. Некако си ми многу висока и имаш убав нос за тој костим. Ти благодарам. Денски правам е многу интересен специјалитет. Немој да ми кажеш дека Наполеон знаел да готви. Тоа не знам. Ама знам дека 14 јуни во 1800 година бил денот кога Наполеон ги победил австрийците во битката кај Маренго. Но поважно за нас е дека на тој ден е измислено јадењето пилешко Маренго. Токму така. Почнуваме. Има најразлични добри приказни околу создавањето на овој рецепт. Еден од нив е за личниот готвач на Наполеон Динан, кој после победата над австрийците во битката кај Маренго го послужил ова јадење, импровизирајќи го класичното пилешко Прованса, кое било традиционално француско јадење. Во чест на големата победа на Наполеон, ова импровизација на пилешко го нарекле пилешко Маренго. Освен тоа, Наполеон и на својот конј му дал име Маренго, затоа што безбедно го избеко од бојното поле. Знаеш ли дека, откако бил симнат Наполеон од власт, по негова чест луѓето го тргале носот на страна со едната рака, па потоа сркнувале од лажицата? Некако вака. Земиш другата страна може. Вака. Вака. Го сечиме пилето. Го разглобуваме, го раштрафуваме. Ако ова ви е напорно и не ви се раштрафува цело пиле, купете си купанчиња и батаци и не се замарајте. Прво ќе ги отсечеме купаните боля.
Движете се со ножот на кожата и направете процеп помеѓу градите и копанчето. Повлечете го копанчето и лесно раздвижете го, за да одредите каде точно се спојува со надкопанот. Кога ќе слушнете звук, повлечете со ножот уште еднаш, за да го исечете блиску до зглобот. Повторете ја постапката со другиот копан. Следно, со рака свиткајте го копанот, за да го почувствувате зглобот, што го поврзува копанот и надкопанот. Масните линии се како мапа за сечење на пилето. Потоа ги разделуваме градите и коските. Најдете ги масните линии по страните на работот и сечете по нив. Кога ќе завршите на едната страна од рбетот, повторите го сечењето на другата страна. Превртете го месето, засечете во средината на куската, вратете го со лицето надапред и притиснете. Наместете ја кожата и придвижете се со ножот во средината на градите. А од коските правиме бујон. Маслиновото масло е еден од најубавите изуми на човекот. Склавирајте го со почит. Карес. Во загријана тава со маслиново масло ги редиме прво коските, запржуваме и мешаме по секои 2-3 минути. По 10 минути, кога ќе добијат боја, додаваме вода и чекаме да зоврие. Ја намалуваме температурата на тивко и чекаме да се направи супа околу 15-20 минути. Ја префрламе течноста во посебен сад. Во истата тава истураме маслиново масло, го додаваме месото со кожата надолу. И зачинуваме со сол и бибер. Го оставаме да се пржи по 4-5 минути од двете страни. Го вадиме месото од тавата, го ставаме во посебен сад.
додаваме кромит и го пропържуваме няколко минути. Додаваме лук и тоа го пропържуваме. Го додаваме белото вино во тавата и букетот од билки. Откако ќе изврие виното, го истураме ле бујон, што го приготвивме во тавата, го оставаме да се вари 10 минути или додека не испари 1/3 од течноста. Следно ги додаваме доматите од конзерва. По 5 минути го враќаме пилешкото и го оставаме сосот да изврие најмалку 15 минути. Лесно прилагодливото шардоне има репутација дека е крал на белите вина, ама ние денес ќе го прогласиме за император. Шардоне – круна на македонските вина. Бовин. Мене поинтересно ми е приказната за љубовната драма меѓу Наполеон и Жозефина. Таа 32-годишна вдовица со две деца успева да му влезе под кожа на Наполеон. Тој ја запросил во јануари 1796 година со романтични и еротични љубовни писма, пишувајќи ги од разни француски воени бази на светот. Да, ама во негово отсуство Жозефина имала љубовници и кога Наполеон дознал, ја пренасочил страста од Жозефина кон други жени. Имал слаб калциум, инаку рогови до сега ќе му пораснеле. Пичурките избришете ги со водена крпа и сечете ги на половинки. Во загриена тава со маслиново масло или путер, пропржете ги со сол и бибер 7 до 10 минути и тргнете ги настрана. Пржете по 2 јајца од човек во истата тава на загрејано маслиново масло или путер. Лебот ќе го исечеме на парчиња и ќе го пропржиме во маслото додека не стане крцкав.
биде спремно пилешкото, го сервираме. Додаваме печурки, пржени јајца и пачеца пржен леб. Ако сакате, наместо масло, може да се користи прочистен путер за пржење. Да бидам искрена, мислев дека Наполеон ќе го ставиш во некоја епизода како другар на палче или Пинокио. Немој да ме смееш, ќе сгрешам нешто и ти ќе бидеш виновна. Наполеон е приказна сам по себе. Пилешко, маренго. Ау, Мари, Мари, само за сликање. Дај, дај да го видиме поубаво. По ваш избор. Додаток на вашето омилено јадење. Охридско макало со ридис. Марија, денес научивме нешто ново. Нов рецепт и малку за животот на Наполеон. Го усвојуваме светот преку готвење и забава. Еј, колку само вицеви знам за Наполеон, за Мујо, за Хасо, ама во друга прилика. Нека ова приказна биде романтична. Париз, декември 1795 година. Се будам исполнет со мисла за тебе. Твојот портрет и опојната вечер што ја поминавме заедно ги оставија моите сетила во немир. Сладка, неспоредлива Жозефина, колку чуден ефект имаш над моето срце. Дали си лута? Ми изгледаш тажна, загрижена си. Душата ме боли од тага за тебе, љубов моја, и не можам да имам одмор, не можам да имам мир, но има уште многу нешта што можеш да ми понудиш. Ќе подклекнам и пред лабоките чувства што ме обземаат и ќе избечам ја љубов од твоите устни, од твоето срце, што огнено ме проголтува. Синоќа, вистински сватив колку лажна слика дава твојот портрет. Си заминуваш, нападне, ќе се видиме за 3 часа, до тогаш ми одолче амор и ја да бакнежи, но не ми давај ниту еден за возврат. Затоа што ќе ми ја запали крвта. Најверојатно имам корона. Да, корона. Бонапарта. Потребни состојки. Едно пиле исечено на парчиња. 400 мл вода. Гранче розмарин. Макдонос. Босилек. 200 мл бело вино, конзерва домати, една средна главица кромид, едно чешна лук, ситно сечкано, 100 грама печурки, сол и црн бибер, 6 јајца, бел леп, маслиново масло, путар. Довидување, се гледаме во следна епизода во нови авантури со нови рецепти.